Добар ден, криптоентузијасти. Слушам некои луѓе имале проблем со сонцето од Кутлеш, со нашето етничко знаме, знамето кое што го представува македонскиот народ уште од вечни векови. Поради овие причини, како што можете да видите и на самиот нашиот канал, на страницата на Facebook, моментално дел од оние кои што се многу добро, да речем, истренирани и го работат тоа за свој бизнис, односно средување на видеа и слики, работат на тоа да изработат наше ново лого, кое што ќе содржи досегашниот символ, како и сонцето на Кутлеш, значи нашето сонце, и истото ќе биде исто така вметнато и во нашиот кавер фото, значи кој има проблем, слободно. Јас немам. Да напоменам уште еднаш, значи пред да продолжиме со денешните вести, дека нашиот канал, како што бевме организатори на протестите пред француската амбасада по повод татарскиот провокаторски однос кон нашата земја и барањето за промена на уставот, исто така и понатаму ќе продолжиме да бидеме поддржувачи на секоја патриотска цел, значи секоја патриотска иницијатива во Македонија, и се надеваме дека понатаму ќе можеме да направиме многу повеќе. Сега за сега можеме да ги поддржиме, да дадеме поддршка, да ви информираме за она што го прават, но понатаму се надевам дека ќе можеме многу повеќе да направиме. Така да од сега понатаму сонцето од Кутлеш, македонското сонце, ќе биде што може повеќе експонирано на нашиот канал. Ако има проблем, слободно, нека се изрази. Значи, уште еднаш да напоменам дека ја ставам сликата малку поголема денес со цел да може да го видат сонцето на оние кои што им смета. Сега вака, знам дека не сум убав, ама сонцето е многу убаво, така да дури вака малку ќе го свртам со цел да го гледате подобро. Значи, прво ќе започнеме со овој дедо Джим Креймер, ако се ќе да го спомнав пред неколку дена. Значи, фацката, откако кажа дека треба да го продадете целото ваше крипто, биткоин отиде нагоре 34%. Сега, зошто ја кажувам ово? Значи, ова е таа полемика што постојано ја кажувам. Значи, остајте и што зборуваат, гледајте и што прават. Значи, фацката си продала целото крипто, или барем така кажува, но од моментот кога тој го направил тоа, значи да подсетиме, тоа е негде. Ваквата изјава доаѓа од него на 23 декември на некој си CNBC шоу, Squawk on the Street, негово шоу, не е битно, традиционални финансии, воопште не е битно, Stonks. Така да во оваа ситуација, значи, дечкото кажува дека, пази, значи, колку добро кажува тоа, вика, верувам дека, верувам дека сите кои што поседуваат коини како Solana, Litecoin и слично, се идиоти. Значи, тоа е, нели, како се изразуваат луѓето во традиционалните финансии. А од друга страна може да видите слушање на вакви ликови до каде ќе го однесе, така. Така да беше само уште една интересна работа. Значи, од моментот кога човекот каже дека треба да си ги продадете сите криптовалути, значи само биткоин отиде нагоре 34%. Може да замислите другите колку се отидени. Но нели, пак ќе кажам, секој има право на мислење, за жал, тоа е демократија, па така и вакви дедовци се уште имаат, нели, право на мислење кога станува збор за финансиите од следната генерација, односно оние кои што ние ќе ги донесеме, да се надеваме. Сега интересна работа, пред да продолжиме со сериозни вести, моментално некој на оваа телевизиската кула на Берлин го објавил, мислам, јас го видов тоа, но во моментот нормално, нели, многу малку од нас можеле тоа да го проследат, значи го објавил логото на биткоин. Така да, и дури видеото кое што е направено, многу потсеќа на она најавна спица на Бетмен. Само што во ситуација е биткоин на крај. Значи, буквално и начинот на кој што е објавено, гледате ово. Секоја чест на дечкото, значи ова е многу професионално и добро направено. Да. Значи ова само уште толку зборува за тоа колку адаптацијата се шири низ светот. Имајте го тоа превид. Иако не се знае точно кој го направил ова, значи адаптацијата и понатаму продолжува во светот, а ова е една многу интересна работа која што е направена. Значи Тило Нуман, не знам кој е, но во секоја чест, значи дечкото го има направено ова таму, така да нели доста интересен символ на моменталната адаптација на криптосферата. Сега, во однос на моменталниот памп, ја мислам дека генерално ако може да погледнете овдека, ова е нешто слично на доларниот индекс во последните 5-6 месеци, ако се кејавате пред да падне, каде што значи се движеше некој меѓу 80 и 100 6 месеци пред кога нешто да падне. Сега нормално ја не верувам дека тоа ќе се случи истото со биткоин, со оглед на фактот дека нели, затоа и ги имам овие податоци овде, каде што ќе можеме да погледнеме, а тоа е во случајов дека имаме
ликвидации кои што беа и во текот на вчерашниот ден активни, но не толку многу. Гледате, значи само 45 милиона за разлика од претходните два дена каде што имавме заедно повеќе од 340 прилика милиони во шортс. Така да ова веќе не е резултат на шортс, ова како што можам да видам е на некој начин отпорот. Гледате, значи вчера добивме обид за пробив надолу, така. Ако се сеќавате, јас ви покажав дека оваа свеќе која што потекнува уште од 14 јуни 2022 година. Е онаа свеќе која што буквално представува како отпор, така и поддршка на цената во досегашното, гледате, значи во досегашното движење во овој рейндж, така да и во оваа ситуација гледаме дека буквално се наоѓаме на истиот момент, односно откако пробивме нагоре, направивме ретест кој што беше успешен и сега се наоѓаме се уште над овој рейндж. Во текот на утрешниот ден ќе гледам да направам техничка анализа, може да каснам еден ден, со оглед на фактот дека со супругата конечно имам еден ден слободен, да можеме да прошетаме малку, така да можеме да не го добиете техничкото видео на време, но во секој случај нели, овдека сме го наблюдуваме пазарот затоа што имаме некои промени во Wyckoff акумулацијата кои што се доста битни и кои што само на кратко сакам да ви ги покажам. Значи не станува веќе збор за ликвидации, гледаме дека ликвидациите се сосема нормални, како да речем во еден нормален ден, така да останува да видиме генерално која и што е уствари целата причина за ова. Понатаму, сега за сега се уште немаме главна причина освен интерес на пазарот. Значи ќе покажеме дека моментално имаме зголемуван интерес на пазарот во следните делови и битна работа која што сакам да спомнам за Wyckoff акумулацијата, оние кои што следат нашето видео, ќе објасниме повеќе во техничкиот дел од анализата, дека се наоѓаме во горниот трейдинг рейндж. Значи гледате и сами, конечно успеавме да пробиеме во горниот трейдинг рейндж, да се надеваме дека значи пак да не се лажеме, корекција е порано или подоцна неизбежна. Работата е кога тоа ќе се случи и колкава ќе биде истата. Значи сега за сега додека не почнеме, значи гледате како оваа ситуација додека не почнеме да видиме дека имаме моментум на корекција, не можеме ни да размислуваме за тоа каде истата би завршила. Затоа уште еднаш ќе напоменам сите оние кои што уживаат во своите профити од она што моментално го утврдивме како дно, се надевам дека ќе продолжи понатаму да го прават тоа, но во секој случај имајте во предвид дека корекција ќе има и уште еднаш сакам да напоменам затоа што многу од луѓето кои што се дел од нашата заедница ни кажаа дека направиле грешка со тоа што ги продале своите алткоини, нели, после овој памп, мислејќи дека после корекцијата ќе може да купат нови. Проблемот е со day трейдингот што не може да седите постојано пред компјутерот. Јас постојано го напоменам ова, ќе го напоменам уште еднаш. Значи вие за жал ако немате од 8 па до 16 часа време во денот да може да седите пред компјутерот и да следите за она што вие сакате да го тргувате, вие не сте и не може да бидете day trader затоа што потребно е време за кое што вие ќе може да го следите пазарот за со цел да не добиете вакви грешки како оваа ситуација. Така да инвестициониот момент кој што ние го промовираме не значи дека вие треба да го превземете, нормално останува на вас. Со тоа што, како што кажавме, останува за повеќе од ова да поработиме кога ќе дојде моментот на техничка анализа, но во меѓувреме, пак ќе напоменам, значи седнете и размислете длабоко дали вие имате доволно време да бидете day trader, па и swing trader, или пак сакате да останете на инвестиционата политика која што ние ја промовираме, која што повторно ќе кажам не може да биде совет за вас, но доколку мислите дека тоа што го правиме е паметно, применете го и самите вие. Че јас мирно спијам. Јас не го бркам пазарот затоа што ја чекам масовна корекција пред да продолжам да купувам. Така да немам никаков проблем. Поголемиот дел од портфолиото ми е алоцирано. Се што чекам моментално е добра корекција да го алоцирам и остатокот и понатаму правам DCA во однос на оној профит кој што го имам да речем во текот на месецот. Така да имајте го предвид, тоа е многу паметно отколку да не спиете и да седите пред компјутерот мислејќи да не трне нагоре, да трне надолу. Вака имате макроциклус кој што ако го почитувате ќе имате многу добар профит, а малку нервоза. Така да имајте го тоа во предвид. Сега, многу интересна работа, Тесла, знаете и сами, една од најголемите компании во светот, со тоа што биткоин моментално, после последните 40 билиона инфлоу во неговиот маркет кап, ја престаса, што мене кој прашувате е добра работа. Значи, гледате, ова се, само да видам дали овој, да видам овој чартот каде е, уствари ме интересира. Companies market cap, добро, баш да видиме, ова не го видов, значи моментално биткоин, ако веќе го сметаме за компанија, е 16-та поголемина компанија во светот. Што ќе пропаѓа, што ќе одеше до 0, нели готово, само што не попаднал 16-та во светот. Па сега вие видите. Значи како и да е, ова е само уште еден податок. Тоа ова не сум го видел, интересно е, ќе го запамтам за понатаму.
интересна исто така работа, нели, за ова валута која што ќе оди до нула според, нели, традиционалните финансии. Значи, моментално во Америка само што е, значи, се гради нормално, но не е ова превземање на стар нуклеарен реактор, туку моментално се прави нов, ова не е посебен реактор за биткоин, туку се прави до нуклеарниот реактор со одветна централа која што ќе биде исклучиво наменета за майнинг, како и за еве, се ќе ви покажам каде е тоа, значи 1200 акри, цел кампус ќе биде. На ваквиот кампус ќе има Bitcoin mining и computing services, cloud computing services. Со тоа што јас верувам дека сето ова ќе биде исклучиво блокчейн, нема да биде computing services како Amazon, но како и да е, ова е доста добра работа со оглед на фактот дека кога преминуваме од фосилни горива кон нуклеарна енергија за користење на майнинг на биткоин, вие автоматски го намалувате CO2 импринтот кој што биткоин го оставя на светот. Тоа е многу добра работа и не е само овде, знаете и сами дека Ел Салвадор моментално користи вулканот кој што го има на самиот остров со цел, нели, да прави харнес, едноставно да прибира енергија која што ќе користи за майнинг, и моментално имаме интересна работа и овдека во само да видам каде беше ова точно. Во Конго моментално се користи хидроенергија која што нели самата по себе ја користат за майнинг на биткоин. Ја не знам, Конго има граѓанска војна од кога Белгија го напуштила, а како успеале да направат и майнери за крипто, браво. Значи, еве, гледате, во оваа ситуација е интересна работа, кај што со хидроенергијата имате многу помал CO2 импринт, дури скоро непостоечки. Вака сега, ова е една многу интересна работа и многу битна, а тоа е дека eToro, исто така една од поголемите менувачици, не е само за крипто, има многу други работи, може да купувате и суровини, и акции, и се на eToro. Значи, моментално вовела сервеј во кој што, ова е добро битен податок, 69 од испитаниците, 69%, кажале дека, нели, сега, тоа е интересно, сакам да ги побијам за ова, вели, само да го најдам точно тоа. Значи 69 имаат или позитивни или не толку сигурни во однос на тоа дека, нели, ќе инвестираат повторно на пазарот, додека 31 не сакаат да инвестираат, додека истиот не се стабилизира. Сега, ова на некој начин ме навира. Impact of the prolonged market downturn recorded last year. Значи, кој prolonged market downturn? Кој? Не разбирам. Значи, ајде да ги измериме. Значи, они сакаат да кажат дека овој бил еден од најлошите bear маркети. Каде? Не разбирам. Како тоа го утврди? Ајде да провериме. Значи, од апсолутниот врв до апсолутното дно имаме колку? 12 месеци, точно една година, како и сите предходни, со 77,5% корекција. Предходниот во 2018-2019 година е 12 месеци 84%. Првиот од 2013 година, само момент, од 2013 до 2014, 14 месеци со 87%. Така да, кој полош, кој е тој пролонг, каде, не разбирам. Значи, ова, некогаш кога ги пишуваат овие податоци, не можам да си верувам. Значи, 12 месеци, најдобар пат до сега од целата историја на биткоин. Каде го најдоа они ова дека е prolonged, пазите, prolonged market downturn recorded last year. И дури имаше напишано овдека некаде го гледав тоа, вака. Despite experiencing what is arguably the worst bear market in crypto history. Како? По кои податоци они дошле до овој заклучок? Не можам да разберам. Каде се податоци? Да, ако имаме сега уште еден пат надоле и отидеме, не знам, да речем уште 2 месеци во bear market со ново дно, во ред. Ама сега за сега вие немате податоци за вакво нешто да го направите. Но во секој случај серверот е позитивен со оглед на фактот дека ова е, нели, неутрално утврдување на податоци, кое што моментално, нели, кажува дека луѓето се доста позитивно однос на враќање на инвестирање во криптосферата, што моментално и го гледаме. Значи, колку и да е ова шорт, да речем, шорт сквиз, толку повеќе имаме, значи, луѓе кои што се враќаат во сферата. Значи, не го заборавајте тоа. Не може едноставно ваков памп да има без луѓе да се вратат во сферата. Само што немаме доволно ритейл интерес за да можеме да продолжиме нагоре кон, нели, следниот бул маркет. Затоа и верувам дека се уште е рано за да можеме да кажеме да, конечно сме влезени во бул маркет. Јас ви кажам, до мај, барем според макроциклусот, до мај оваа година ние се уште ќе бидеме
на некој начин неизвестно каде се наоѓаме во овој bear market. Bear market не значи дека истиот е завршен кога ние ќе утврдиме дно. Може да имаме уште една корекција блиску до дното, можеме да имаме хоризонтално движење, значи bear маркетот автоматски не завршува кога ќе утврдиме дно. Bear маркетот завршува кога конечно ќе имаме утврден тренд на движење нагоре, најчесто после една година од оној датум пред халвингот, се разбираме. Значи ако халвингот е во мај 2024, халвингот, значи една година пред тоа е мај 2023, како што покажуваме претходно на чартовите, за тоа ќе поразговараме повеќе на техничката анализа, нели сега да не должиме. Интересно како моментално Виталик Бутерин се обидува да го реши на некој начин privacy проблемот со Ethereum, затоа што истиот е public блокчейн нормално и на тој начин нема скоро никаква приватност. Тоа што сите се обидуваат да кажат дека блокчейн се користи само за илегални, нели, она што ви го кажав во вчерашното видео, ако го гледавте, ако не погледнете го, че тоа е поврзано со првото видео за големите играчи, каде што разговараме каква опасност представуваат CBDC и зошто истите е паметно да се опегнат, но нели ќе видиме дали е тоа можно. Како и да е, во ова видео буквално ако се сеќавате, се кажува, значи овие стручњаци ни светот кажуваат дека Ethereum, извинете, блокчейн се користи само за нелегални ствари. Да, потребна е приватност, но блокчейн технологијата сама по себе представува отворена книга, open ledger. И истата може во било кое време да биде прочитана од оние кои што нели знаат да го работат тоа. Затоа и реков, ми имаме такви посебни фирми кои што работат со истражување на блокчейн практично и следење на трансакции. Тоа што идејата како да го направи ова, да зголеми на некој начин приватноста на Ethereum блокчейнот, доколку ви е потребно и доколку сакате, значи воведување на стелт адреси. Ова е новата идеја која што е како пропозал ја дава Виталик Бутерин, која што е доста интересна, јас прочитав кој е концептот. Концептот е дека доколку вие сакате да имате, значи не мора сите да ви бидат. Значи доколку вие сакате да имате некоја приватна трансакција во која што некој ќе ви прати, така речено нешто што нема директно дојде на вашиот волет, значи вие фактички преку вашиот волет ќе имате дадена опција да креирате стелт адреса. Стелт значи прикриено, невидливо фактички за оние кои што не знаат англиски. Значи стелт адресата која ќе креирате, вие истата ќе може да споделите со оние кои што сакате да ви ги прати овие средства. А вие од вашата адреса ќе имате така наречен spending key со кој што ќе може да ги повлечете овие средства на вашата адреса. Така да вие на некој начин креирате компликација од целиот систем на Ethereum, каде што е премногу, значи не значи дека е невозможно да се следат, не е ова Monero, но ќе биде многу потешко да се следат трансакциите и на тој начин додавате некој леер на приватност на вашите трансакции. Ова е само доколку ви е потребно, само доколку сакате. Со тоа што интересно е тоа што они буквално наместо да користите вашата адреса, вие може да користите различен тип на ваков тип на, значи секоја следна трансакција може да користите нова стелт адреса. И на тој начин вие постојано добивате трансакции на различна адреса и луѓето не ја знаат вашата адреса и не знаат дека оваа адреса е поврзана со вас. Некој што е многу голем проблем. Замислете ако знаат дека ова е вашата адреса и може да видат дека на пример на вашата адреса пред некој време некој пратил 1000 Ethereum. Вие сте потенцијална мета. Значи, од овој аспект и они сакаат да развијат таа, да речем, приватност, затоа што некогаш е лошо да се знае кој моментално ги има овие средства и колку средства има. Затоа што може да станете мета. И, нели, он понатаму објаснува дека сето ова ќе се развива, сето ова е само концепт моментално, дури објаснува дека преку second layer солуциите, ZK и Snark, со ова се roll-up солуции, исто така ќе може да се доведе до zero knowledge proofs, значи, тоест они се zero knowledge proofs, но преку нив ќе може да се додаде ова stealth адреси, кој што на некој начин го замислува, иако ова е само идеја. Но ќе биде легално правење на трансфер на ваков тип на фондови, наспроти користење на миксери. Значи, знаете и сами, миксерите се оние посебни компании кои што ги разменуваат истата количина на средства помеѓу различни сопственици со цел да ја скинат врската која што ја има со претходните трансакции. Така да на тој начин овие средства се чисти. За жал, тоа е практично перење на пари. Но додека ова, на пример, во Ethereum би било апгрейд кој што би бил легален и дозволен. Така да може би не е лоша идеја да се додаде. Додека веќе сме кај Ethereum, значи моментално имаме репорт со кој што покажува дека имаме огромен раст на Layer 2 солуциите на Ethereum и околу Ethereum, каде што Polygon е лидер на овој раст. Каде што имаме 3, а тоа се Polygon, Optimism и Arbitrum, кои што во последните
во последниот период респективно пораснале 30% Polygon, 180 Optimus и 40 Optimism и 40 Arbitrum. Идејата е во тоа што, значи како што кажавме и ние, а како што кажа и самата фондација Ethereum. Значи след иднината на Ethereum зависи од Layer 2 солуциите. Значи Ethereum како таков не може да биде толку многу надграден, или пак сега, барем за сега не може да биде толку надграден, и се подпира на Layer 2 солуции. Но концептот на Ethereum за да дојде до шардинг е целосно имплементирање овие Layer 2 солуции со цел да дојде до ситуацијата на шардинг, каде што, како што кажавме, ќе имаме укрупнување на голем број на трансакции и запишување на истите како една директно на Ethereum леџерот, тоа е фактички преку Layer 2 солуциите. Така да поради овие причини моментално, значи и самиот Ethereum најави дека ќе се фокусира на имплементирање и зајакнување на Layer 2 солуциите на својот екосистем со цел да може да опстане во разградување на овој огромен екосистем кој што веќе го има. И гледаме дека моментално дури интересно објаснето за Polygon вели, значи моментално имаме скок од октомври до сега од 313.400 дневни корисници на 600.000 дневни корисници, што е дупло фактички за само неколку месеци. Тоа значи дека имаме луѓе кои што се враќаат назад во оваа сфера или барем се преориентираат од други проекти на Polygon. Со оглед на фактот дека Polygon има огромен број на позитивни партнерства кои што ги исклучи во оваа година, јас очекувам само добри работи и навистина се надевам дека ова на сите ќе ни се исплати, затоа што јас верувам дека поголемиот дел од вас поседувате, исто како и ние, дел од вашето портфолио во Polygon. Нормално, не е финансиски совет, ова е само ви кажувам што јас имам и што јас мислам за овие проекти. Имавме еден инцидент во ADA мрежата во кој што околу 60% од нодовите се за многу краток период се исклучиле фактички отишле офлайн, со тоа што ова е некаков тип на баг. Значи јас го прочитав целиот овој репорт, пробарав и некои други информации. Моментално главната вест е дека сега дури го има и блокот. Значи помеѓу овие два блока фактички се случува овој инцидент, овој баг, каде што, значи, прво, за разлика од Solana, мрежата не паднала, значи, блокчейнот не се исклучил, туку имаме само паѓање на околу 60% од нодовите, фактички истите или запреле, или се изгасиле. Но, за разлика од такви треторазредни, ме разбирате, блокчейни, каде што истиот 5 пати месечно се гаси, значи, овдека самиот систем има своји бекап солуции за тоа, каде што поголемиот дел од половите имаат своевиден механизам кога ќе се случи ваков тип на баг, истите да се рестартираат. Така да и поради оваа причина, затоа што поголемиот дел од нив имаат ова, да речем, овој механизам, гледате дека веднаш после тоа, значи веднаш, видите, ова е од 1 па во наредниот не знам колку, неколку минути, веднаш имате рестартирање на оние кои што биле погодени од сето ова и продолжуваат да работат по нормала. Така да дури и да било ова напад, што и да било, вие имате, значи, 40% од оние кои што биле, нели, од 60, 40 се вратиле за само неколку минути, нели, после правењето на самиот рестарт. Така да, IOJ, значи, ова е фактички она Хонг Конг базирана компанија која што е Input Output Global, која што работи фактички на развивање на Cardano, и понатаму ќе го истражи самиот инцидент, но генерално до сега од она што успеале да го откријат, станува збор за баг кој што нели понатаму ќе се открие, ќе се елиминира, но како што кажа и сами, значи многу интересна работа е, значи ваквиот тип на блокчейн кој што они го имаат, ова е буквално дел од нормалната заштита која што има блокчейнот од ваков тип на ситуации, без разлика дали е грешка или напад, каде што истиот веднаш се рестартира и самиот блокчейн продолжува да работи сосема нормално, без никаков проблем, што ме радува. Тоа значи дека и да се случи ваков тип на инцидент во иднина, значи самиот блокчейн е доста добро еквипиран да се одбрани од истиот. Интересна работа која што сакам да ја напоменам, ми побараа, значи искрено добив милион пораки. Стварно не знам кој беше ликот кој што го побара тоа од мене во коментар, ако не се лажам, во однос на апдейт на Ripple. Апдейт на Ripple, нема проблем. Значи, во однос на Ripple, сакам да напоменам дека моментално, че ова е нова вест од 21. пред само неколку дена, од Џон Дитон. Џон Дитон представуваше адвокат на замешувачите во Ripple случајот, односно околу 75.000 луѓе кои што поседуваат Ripple, го ангажираат Џон Дитон да биде трета страна во
судење на страната на Ripple, нормално како поддржувач, со тоа што ваквиот замешувач во случајот имаше право да доставува правни документи, аргументи, свое мислење и слично. Со тоа што истиот моментално во неколку наврати до сега јас го имам слушнато од негово видео, значи вели не се нормално не може да гарантира, но според него значи скоро да не постојат шанси моментално Ripple да го победи, извинете, SEC да го победи овој случај, со оглед на фактот дека SEC во неколку наврати не може да докаже дека Ripple го исполнува Howey тестот. За оние кои што не се во тек, значи имаме ние видеа за Ripple, последното видео беше пред не знам околу месец дена, попарајте на нашиот канал, лесно ќе го најдете, каде на шаховска табла, самиот тоа е уствари тамнейлот. Значи идејата за Howey тестот е дека тоа се 5 услови кои што мора да ги исполнува одредено, да речем, капитално добро, за да биде хартија од вредност. И оваквиот тест е од 1945 година, немам зборови, значи тоа е законодавство на Америка од 1945 година, пошто нели толку се способни да направат ново и поради ваквиот тест, значи моментално главното прашање беше значи едно од повеќето главни прашања, но ова беше на некој начин концептот, каде што SEC постојано тврди дека Ripple ги исполнува, значи XRP токенот ги исполнува сите овие услови од Howey тестот и поради тоа треба да биде прогласен, но не само прогласен сега, туку и ретроактивно за хартија од вредност и на тој начин тоа би го уништило Ripple во Америка на некој начин. Реално, да. Значи во Америка после тоа они сигурно нема да се нафатат да регистрираат хартија од вредност затоа што тоа е нечуено, тоа е ретардирано. Само во Америка го има тоа. Нигде на друго место во светот го нема. Така да во оваа ситуација Џон Дитон постојано кажува истото, кое што неколку пати досега сме слушнале, вели вака. Значи едно од правилата е да се докаже дека има договор помеѓу луѓето кои што го купуваат овој токен и луѓето кои што го продаваат, кои што практично ветува заработувачка. Такво нешто нема. Значи, SEC побара илјадници документи и ништо не најде. Ниту еден момент, нема ниту еден клиент кој што купил Ripple, XRP, а да поседува некаков тип на писмен документ во кој што се стои дека нели Ripple компанијата фактички гарантира за профитот кој што ќе го добие доколку поседува XRP. Втора битна работа која исто така алудира на овој момент е тоа што вели значи огромен број на луѓе купуваат XRP не ни знаеле дека уствари потекнува од Ripple или дека некој е поврзан со компанијата Ripple. Тоа дополнително покажува дека не само што немаат договор, туку они не знаат ни од кого треба да очекуваат потенцијален профит ако има некоја компанија која што работи во позадина за да го зголеми вредноста на овој токен. Така да ова, значи како да ви кажам, шахмат, но нели со тоа со оглед на фактот дека станува збор за Америка, зависи од лоби, не зависи од правда, така да останува да видиме како се тоа ќе се заврши, но генерално до сега, значи случајот има многу голем публицитет и не верувам дека Америка ќе се дрзне да направи некоја таква глупост, затоа што тоа многу лошо ќе се одрази по останатите проекти. Значи SEC ова го прави заради изнуда, затоа што ако SEC победи ќе земе 1 тон пари од кој што он добива процент. Значи, SEC добива процент од секоја победа и од сите оние пари кои што ќе ги добие како казна од овие компании, додека за разлика од тоа Америка има многу повеќе да изгуби, а тоа е доколку вие направите вакво нешто, останатите проекти кои што работат на вашата територија едноставно ќе си ги спакуваат коферите и ќе си отидат пред да чекаат некоја пирана како SEC да ги дере за нешто што буквално нема никаква врска. Значи остатокот од светот не размислува како мурика, за жал, но нели тоа мене ме радува. Колку повеќе се тргнат овие криптопроекти од Америка, толку подецентрализирани ќе бидат. Не може да очекувате децентрализација ако вашиот проект се наоѓа исклучиво во Америка, кога таму значи не постои поголемо дувло на корупција од Америка, можеби нашето собрание, но во секој случај Америка сепак е шампион. Сега, вели во случај да го победи нели овој случај моментално судски, се очекува, значи ова е некоја не знам нивна статистика, цената да отиде до $10. Би отишла и многу повеќе и тоа во 2023 нормално, но нели тоа е сепак спекулација. Сега како ова го правеле, јас го читав, генерално ова е пак на некој начин нивна идеја, со оглед на фактот дека моментално Ripple е во раст. Значи имаме денеска околу 4,5, скоро 6%, денеска го гледав и до 6 иде. Значи, идејата која е? Значи, идејата е дека моментално, барем според тоа што јас го гледам, доколку го земеме да измериме како дошле до оваа идеја од 10%, значи поставете од највисоката до најниската точка од претходниот bull run, затоа што тоа беше нели претходните all time high, all time low,
значи можеме да видиме дека метите нагоре буквално асоцираат на негде околу 10 до 12 долари. Значи, гледайте, 10 и 12 се фактички некаде меѓу последните мети горе, доколку успееме да исполниме оваа Фибоначи секвенца нагоре, така да прилика тоа би била и дури од овој, па дури и од овој, да речем, последниот бран, доколку измериме, па е некаде оприлика онаа слична мета која што оние кажуваат. Само точно не тоа, грешка. Значи, ако споредиме, значи, овдека ни доаѓа негде околу 7,3, 7,4, а додека другата ни доаѓа негде околу 12, па просекот би бил 10. Значи, идејата е дека на крајот од денот, само со нормална Фибоначи секвенца нагоре, можеме да утврдиме што би може да очекуваме од следниот bull market, но ова е исклучиво поврзано со XRP да го победи овој случај. Доколку го изгуби, очекуване пат, јас сум спремен за истиот пат, значи сум финансирав овој проект уште од многу одамна и пак ќе кажам, со оглед на тоа какви предиспозиции има за иднината, не ми е проблем дури да изгуби малку од неговиот market cap, но само да напоменам, довербата во Ripple, ако за вас ова не е доволно, моментално се наоѓа на 6-то место, од кој што ако ги извадиме двата стейблкоини Tether и USDC, доаѓаме до ситуација каде што моментално Ripple се наоѓа на убедливо 4-то место над Cardano со 8.000, повеќе од 8 билиони, извинете, повеќе од 8 билиони над Cardano, значи убедливо 4-то место на крипто сферата и истиот се наоѓа во топ 10 откако постои. Така да може да погледнете дека имаме огромна заедница која стои позади него. Да, знам, многу од вас ќе кажат дека се нели теории на заговор, дека нели сите оние се некои такви хардкор забегани луѓе кои што го следат, значи пак ќе кажам, на крајот од денот јас ви кажав, сите оние проекти кои што моментално ги следиме и кои што ги поддржуваме или кои што финансираме, сето тоа е исклучиво направено врз база на анализа. Нашата анализа покажува за Ripple дека предводник во ISO 20022 како првата компанија од криптосферата која што ќе биде дел од регулативното тело е огромен момент. Имате огромен број на влади во светот кои што моментално работат со Ripple во правење на CBDC. Тоа значи дека вака или така, ако ништо друго, ќе биде имплементиран дел од Ripple во било кој од овие проекти со оглед на фактот дека нели Ripple не го прави ова за џабе. Има некоја позадина под сето ова, така? Значи, има еден куп работи кои што покажуваат дека Ripple навистина има добра иднина со оглед на фактот дека партнерствата кои што ги создава се многу големи. Значи имате повеќе од 4000 банки во светот, не зборам банки мали, туку банки во светот, меѓу кои спаѓаат и една од најголемите банки во Египет, една од најголемите банки во Саудиска Арабија, кои што активно работат со Ripple и чекаат овој случај да заврши за нели оваа соработка да се дигне на уште поголем левел. Од друга страна, пак ќе кажам, стратешки верувам дека ова преместува и на Ripple моментално во Ирска, каде што се уште се во тек на добивање на лиценца за работа, фактички таму. Значи доколку успеат тоа да го направат, они верувам дека целосно ќе се дислоцираат од Мурика, што е добра работа, и на тој начин дури да го изгубат тој пазар, на крајот од денот јас мислам дека ќе биде обратно, со оглед на фактот дека оние кои што ќе го регулираат секој следен да речем секој следен проект или компанија кој што ќе сака да биде дел од ISO 20022, така да не знам дали е паметно Ripple да ви биде непријател. Нели, останува на Мурика да видиме, како и да, јас верувам дека за тоа добро ќе вратат, ако јас би го направил тоа. Сега, интересна работа во однос на мемкоин, јас сакам само да напоменам кој е проблемот со нив. Ова е секогаш истата ситуација. Значи, вели вака, во последните неколку, мислам еден ден, само да видиме, да, значи 2,5 трилиона шиба се overnight, значи за еден ден, се акумулирани од Whale. Така, гледајте трговија. Значи, во тој ден се купило се, но највеќе се купило шиба. 16% од целата трговија моментално е шиба. Така, сега. Каде е овдека проблемот? Значи, да погледнеме кои се топ 100 walletите на шиба. Така, со тоа што не заборавајте. Овдека е главниот проблем. Значи, вели, имаме 1.287.000 луѓе кои што поседуваат моментално шиба. Од кои 10, топ 10 луѓе кои што поседуваат шиба, значи топ 10 wallet поседуваат 61,7% од целиот market cap, извинете, целиот токен supply на шиба.
61,7%, само првите 10. Првите 20 70, првите 100 81,43. Значи 100 луѓе поседуваат повеќе од 80% од токените на Шиба. Се разбираме? И сега вие очекувате да направите профит од тоа. Тоа значи дека овие 100 луѓе во било кое време може да направат масивен дамп и буквално се тоа што вие сте очекувале да ги направите да ви го фрлат на глава. Значи, нели, ако сте ги гледале сите видеа за токени кои што досега ги направивме, ќе ви биде јасно дека ваков тип на децентрализација на wallet е смешно. Значи, ова е жално. 100 луѓе поседуваат 80% од токените, а имаме трилиони токени. Па вие видите, нели? Само една мала предупредување, на крајот останува на вас што планирате да правите со тоа, нормално, но нели, мим коини, јас ги обработувам само за да предупредам, за ништо повеќе. Binance сега ова е интересна работа која што јас верувам дека многу луѓето не гледаат што се случува, но јас мислам дека оприлика имам некоја идеја. Значи, Америка има проблем со Binance. Не може никако да се справи со овој голем ентитет кој што не е никако поврзан со нив. И тоа нив има проблем. Гледате дека секој момент кога ќе имаме некој кој што покажува сила која што не е поврзана со Америка, Америка има проблем со тоа. Погледнете Русија, погледнете Кина, значи моментално Америка трча по светот, се обидува што може повеќе да направи, само да ја врати она моќ која што моментално ја губи, но за жал тоа нема да се случи. Верувајте ми, значи времето им е дојдено. Сега Yankee Doodle во оваа ситуација го прави истото и со Binance, со тоа што моментално вели вака. Значи, преку овој Swift Payment System, банката која што моментално работи со Binance во однос на on-ramp и off-ramp за долари, вели вака. Дозволени се само трансакции над $100,000. Значи, доколку сакате, например, да правите депозит и да повлечете од Binance во долари, не можете да направите трансакција доколку истата не е поголема од $100,000. Каде е овде проблемот? Знаете и сами дека моментално според FATF, значи исто така еден од моите омилени, она агенција за перење на пари, значи има одредена сума која што мора, доколку се направи било каков тип на трансакција над оваа сума, мора да биде следена. Тоа беше негде околу $10,000. Сега, $100,000 автоматски представува некоја црвено светленце на некого кој што моментално го гледа и вели што е работа, зашто колку пари се пофрлили од една или на друга трансакција, без разлика дали тоа Binance, Swift, како и да е. Значи, јас верувам дека на тој начин се обидуваат да знаат точно кој тргува со долари, а од друга страна се обидуваат да направат depravation, значи едноставно да ја скратат оваа моќ на Binance да има прилив на долари, затоа што доларот се уште е резервна валута, а на овој начин вие фактички не дозволувате доларите да влекуваат во Binance. Значи дека Binance ќе мора да тргува во евра, ќе мора да тргува во останати валути. Значи на тој начин вие главната валута во светот ја вадите од долари, од Binance, затоа што кој има да стави во исто време $100,000 и да имате, може би имате еднаш да ставите, не верувам дека имате да ставите 200 пати, така. Значи идејата е дека на овој начин ова спрега која што моментално ја ставаат е прво за да биде контролирани, сите луѓе кои што инвестираат во Binance а ставаат повеќе $100,000, банката е должна да ги извести соодветните авторитети дека ваков тип на трансакција земала место, затоа што повеќе од $100,000 се е значи под надлежност на ваквите органи за перење на пари да проверат дали овие трансакции се легитимни и дали истите се некако поврзани со, не знам, терористи, перачи на пари и слично, затоа што нели само криминалци користат крипто, така да верувам дека тоа е првиот сегмент каде што се воведува контрола, вториот сегмент е да се намали количината на долари кои што моментално Binance има, затоа што Binance е убедливо најголема менувачница, со паѓање на FTX уште поголема менувачница, која што Америка направи се во сенка да проба да ја сруши со ова паника, со овие бенкран и сето тоа, но Binance како и секој што сега успеа да преживее и мене ми е многу било, посебно со оглед на фактот дека е трн во око на американците и се надевам дека ќе продолжи да биде тоа. Така да верувам дека ова е само начин на кој што се обидуваат да ја намалат количината на долари на Binance, затоа што тоа дава дополнителна моќ на Binance. Доколку имате долари, значи имате најголемата резервна валута и имате многу повеќе опции во однос на тргување, така да верувам дека голема веројатноста да се тргува во долари, но да мора да се трансферираат во други валути пред да можат да се извадат. Како што јас например го правам тоа во евра. Сега за сега ако треба ќе го сменам и во юени, ама нема да користам американска менувачица, па последно. И една од последните вести за денес,
Ова вест дое до нас од Жарко Николовски, ви благодариме. Како и секогаш, нели, како што кажеме, сите оние вести кои што сте доставени до нас од некој, ќе го напоменеме тоа и ќе се заблагодариме јавно. Значи, не знам како успеа ова да ми промагне, знам дека се развиваше овој Samsung блокчейн, нели, wallet, но моментално е развиен, не само што е развиен, туку истиот моментално и се користи. Гледате, значи, за криптовалути, со тоа што може да го најдете на самата Samsung официјална страна. Значи, дури и направено е овдека со процедура како моментално истиот се прави. Мада може ли да стават подобри токени, што ставиле овдека? Мана, толку, друго него ни познава, Господ знае кој се Axie Infinity. Добро, како и да е. Значи, овдека дури гледате имате и како се прави, значи како да го направите. Верувам дека ова е интегриран wallet кој што го имате во самиот Samsung, така да проверете. Верувам дека со новиот софтверски апдейт сигурно ќе го имате, но интересна работа е тоа што ова е само доколку сте дел од овие земји. Значи, за жал, моментално, како што можам да видам, 17 на овие се главните. Обединетото кралство, Германија, Швајцарија, Шпанија, Португалија, Шведска, Австрија, Финска, Данска, Норвешка, Исланд, Австралија, Сингапур и Филипини. Иако ова е стара вест, значи јас не можев да најдам апдейтирана на некој начин листа, да, но не можев да најдам каде моментално се... Не можев да најдам. Значи, гледате, имаат нивни wallet, но доколку може некој да најде, јас би ве замолил, ставете го ова во коментар под видеото, затоа што ова се државите кои што јас успеав да ги најдам. Пробав да најдам и овдека, но овдека не пишува дека тоа се тие држави, овдека пишува дека некако се поврзани со него, но пак се истите, гледате. Значи, не можам да најдам кои се моментално оние кои што го поддржуваат овој wallet, со оглед на фактот дека јас не користам Samsung, престанав да користам, моментално имам Huawei. Нели, уште еднаш пред да завршиме, би напоменал, како што може видите и сами, дека се уште сме во нагорно движење и тоа, како што можам да видам, овој отпор, ова поле на отпор се уште се држи. Мораме да видиме кога ќе биде така. Ќе направиме целосна техничка анализа во текот на утрешниот ден, доколку ми дозволи време, доколку не ќе го направиме тоа следниот. Како и да е, доколку има некои големи промени, знаете дека како и секогаш ќе направиме вонредно видео и ќе објасниме што моментално гледаме и што се случува. Како и да е, остануваме на истата теза дека имавме огромен ран. Значи огромен ран. Значи не мора да сметаме од дното. Да сметаме од моменталното локално дно до апсолутниот врв, ние имаме 43%. Значи, биткоин се коригира нагоре во 43% од својата вредност и време е да направиме, значи, 43%. Веднаш после дното на биткоин не е здрава работа. Значи, секој тип на движење нагоре и надолу е добро да се движи со скалести движење. Така да во оваа ситуација многу поздраво ќе биде движењето, доколку истиот, например, падне сега до претходниот локален врв на FTX пред колапсот и направи, да речем, одмор пред да продолжи нагоре, затоа што на овој начин, значи, падот кој што ќе го преживееме доколку кога ќе се случи, ќе биде многу поголем за разлика од нормалната корекција која што ни е потребна сега. Така да се надеваме дека ќе дојде наскоро, тоа е последното нешто што имавме да го кажеме и се надеваме дека кој секогаш ќе уживате во нашите вести. За крај, уште еднаш, значи сонцето ќе грее, се додека постои овој канал, се надевам дека македонците низ целиот свет ќе можат да искористат нешто од она што моментално ние напорно го работиме за нив и како и секогаш вие сте нашата реклама, значи добар збор од ваши усти до нечии уши може многу да допринесе доколку ви се допаѓа нашата материја, затоа што ова го правиме, како што кажавме и секогаш бесплатно. Единствената цел е да донесеме едукација и да донесеме можност за понатамошно финансиско самостојување на македонците ширум светот. Ви благодарам, се надевам дека ќе го следите нашиот канал и понатаму и се гледаме во следното видео. Поздрав од Криптогемиџија.